појавување на неколку граѓани од населено место Јурумлери, дека тука подолго време се ствара депонија. Значи, лично дојдов да видам за што се работи. Искрено ви кажам, јас се фрапирав од гледката. Значи, ова според мене е уште еден екоцид во нашата општина. Може и самите да видите за што се работи. Се работи за десетици, можеби и стотици тони отпад. По разговор со граѓаните, значи, дознавме дека подолго време се користи ова место за исфрвање на отпад. Доаѓаат претежно во ноќните часови, а некогаш и преку ден, камиони, исфрваат отпад, секаков вид на отпад, може да видите кабаст отпад, комунален отпад. И најтрагично тоа е што приметивме дека тука веднаш до отпадот има ниви каде што граѓаните садат различни култури и се прашувам каде завршуваат тие култури, дали на нашите пазари, дали се извезуваат. Искрено да ви кажам, се прашувам каде се завршува оваа храна, каде што е веднаш до отпадот. Можете и сами да видите дека одма спроти отпадот има насадено ниви. Дали извршивте обиколка на местово и како може да го опишете? Сега за сега тука сме дојдени до пола депонија, покажување на некои граѓани, кажува дека подоли има уште поголем отпад. Меѓутоа најверојатно ќе треба да се дојде со теренско возило. Некои дупки се попунувале, така збореа граѓаните. Тоа ќе набавиме друго возило и ќе видиме што се случува во тој друг дел на оваа депонија. Дали имате информации кој се истовара отпад овде? Покажување на граѓаните кажуваат дека повеќе камиони доаѓаат, реално немам информација. Значи тоа треба да се истражи, еве ги повикувам истражните органи, инспекторите, сите што се вклучени во оваа ситуација, значи да дојдат да проверат, да видиме кој ја загадува нашата општина. Значи искрено јас како жител на нашата општина не би сакал да гледам вакви слики, ова е поразително за нашата општина. И во иднина не би сакал буквално да нема ни 3% од ова што тука го гледаме никаде во нашата општина. Кога доаѓавме наваму забележавме еден камион на кој пишуваше комунално предпријатие општина Газибаба, чинам, така нешто пишуваше. Кажете ми дали всушност можеби дел од институциите кои треба на друго место да го депонираат отпадот, го депонираат на вакви места? Искрено немам директни информации, значи да бидам искрен, немам директни информации. Претпоставувам дека тоа е моја претпоставка дека можеби дел од неколку општини исфрлаат овде отпад. Нормално претпоставувам дека тоа е поради заштеда да не се фрла во дриства, бидејќи секој килограм исфрлен отпад од општините завршува треба да завршува во дриства и треба да се плати од страна на општината. Апелирам општините да не трошат толку пари на забавни програми и на други работи, да дојдат да си го соберат овој отпад и никогаш повеќе да не депонираат доколку они исфрлаат отпад, а тоа би требало институциите да докажат. Значи во иднина да не видиме ни едно хартивче фрлено во делот на нашата општина. Добро, кажете ми што според вас е решението за да се воспостави поквалитетен, пофункционален систем за управување со отпад? Решение има. Ја еве апелирам до властите. Законот за управување со отпад од 2016 година чинам дека беше донесен. Е многу убав закон, меѓутоа се уште не е спроведен. Колку што имам читано за тој закон, значи е според мене многу добар закон. Граѓаните ќе добиваат по 2 канти за сува и влажна фракција. Тој делумно ќе биде селектиран од сам почеток отпад. Тој истиот ќе треба потоа да се депонира во дрисла, така селектиран, така да има донесено закони, меѓутоа тие не се спроведуваат. Зошто не се спроведуваат, мене не ми јасно. Дека постојат закони. Исто и за инспекторатот. Значи, ја не се сомневам дека нашите инспектори не работат. Меѓутоа апелирам да се зголеми бројката до инспекторите, да се зголемат ингерециите за сите овие што загадуваат, навремено да бидат фатени, да бидат спроведени казните, така да апелирам се во рацете на власта. Има можност, меѓутоа треба да има и волја за сето ова да се донесе и да почне да функционира.